Отвореноста и транспарентноста се клучни за демократија. Што повеќе отвореност и транспарентност, толку помалку корупција. За ова, особено значајни се политичките партии, преку кои граѓаните ги реализираат своите политички очекувања. Но, колку всушност партиите се транспарентни? Што открива индексот на транспарентност на партиите? Индексот на транспарентност е направен со анализа на веб страниците на 28 партии и покажува колку партиите проактивно и редовно објавуваат информации за своето работење. Да ги погледнеме за кучоците. Само 10% од анализираните партии имаат добра активна транспарентност, 46% задоволителна, а дури 43% незадоволителна активна транспарентност. Ниту една партија нема одлична или многу добра активна транспарентност. Други факти за транспарентноста на партиите. 9 партии имаат објавено само контакт лице за пристап до информација од јавен карактер, додека 13 партии немаат никаква информација. 6 партии имаат објавено годишни извештаи за нивното работење за 3 години, а 9 партии немаат објавено ниту за една година. Само 7 партии имаат објавено извештај за донации и регистар на донации. Ниту една политичка партија нема објавено список на вработени. Од тука, партиите треба да ги унапредат своите веб страници, така што редовно ќе објавуваат партиски изборни програми, ќе споделат повеќе информации за собственото лидерство и партиската структура, ќе објават детални финансиски документи за своето работење, информациите ќе ги споделуваат на повеќе јазици. Поголема транспарентност, помалку корупција –